почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев во континуитет преземаат ефикасни економски мерки кои резултираат со економски раст и развој. Во овие 4 години платите постојано растат во сите сектори. Според официјалните податоци, просечната плата за месец април 2021 година изнесува 28.438 денари, што значи раст од 10,1% во однос на истиот месец 2020 година. И во време на пандемија, светска економска и здравствена криза, платите не стагнираа, туку напротив продолжија со растот. Тоа е потврда за успешноста и навременоста на антикризните мерки и одговорните економски политики на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Преку реални, остварливи проекти градиме стабилна, динамична економија и можности за забрзан економски раст. Наша цел како владеачка партија е да го оствариме ветувањето дадено пред граѓаните за минимална плата од 18.000 денари и просечна плата од 36.000 денари до крајот на овој мандат. Тоа и ќе го реализираме. Во овие 4 години покажавме дека за нас зборот е збор и тоа ќе го потврдиме и во иднина. Остануваме посветени на помош и поддршка на економијата, помош и поддршка на сите работници. Ви благодарам.